Здраво, дечки, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Денеска се дружите со мене и мојата екипа. Втор ден, односно второ видео кое што ќе го гледате поврзано со серијата која што веќе ја најавуваме полека, но сигурно, со Давид Мука, со Били Artistic Production, и денеска ќе видите уште некои од актерите кои што ќе бидат инволвирани во самата серија. Can you come, please? I want to meet Gregory. I don't understand. I'm Dimitri. Bro. Nice to meet you. Nice to meet you. How are you? How are you? Very good. Very good. Will sell the drugs today or no? Yes, I have methamphetamine. I have heroin. Mwah. Very good, very good. Portalan. Yes, we will sell too much drugs today. Yes. Enjoying the video. Ајде да ја пукнам колата, дој тука. Тука дој, тука дој, тука дој. Мандар треба да доживее паклено крштење како што доживеавме сите. Такви работи кажеш на телевизор? Па не сме на телевизор. Ајде бе! И многу боли, брат. Те погодив? Плешка. Леле, види го, види го. Па вака се држев, глупак. Еј, не боли. Мене ме рокна. Дечко, крв имам на грбот од Па тогаш. Шом не го буши оноа дрндало, но? Ај ти мене. Кажеш ти колку ќе боли ми дужи, бе. После кога ќе монтираш, ќе се местат 3D булети. 3D булети. Кај вас ќе се монтира? Студио? Студио ќе се монтира? Да. Кој ќе го монтира? Ти. Кој? Колјо. Тој што монтира спотови на Урбан сам. Да, може и да погреши. Експедицијата на Били и екзорцизмот на целата екипа. Првин, некои најбазични работи. Мора да увек да ви биде на сейф пушката. Тебе ти е обратно. Помагање. Помалку кажува. Океј? Сака ти ауто. Прстот сега секаде надвор, освен кад треба да пукаме. Левата рака е напред, пушката ја држиме горе, под дијагонала. Цепката од лева страна на лице. Океј. Добро. Ставот за пукање го зазимаме од природен став, со левата нога малце благо на напред. Со левата нога. Малце, тоа е многу. Врати се природно. Океј. Пушката горе. Ја вадиме од горе. Цевката иде према напред и ја враќаме у рамо. Океј, у појас, у појас, нема врска. Не е битно. Значи, цевката горе, high ready, вадиме напред и враќаме у рамо. Немој вака со брада. Да, да, да. Него со образот. Да не е искривена. Океј? Значи, со градите идеме према напред. Не сме према напред. Према напред. Што ќе ти направам на монтирање? Ау. Што ќе го монтирам? Yes. High ready. High ready. Само да го high ready. Ама, чекај, чекај, малце, како се... И со ова да си поиграш на монтажа. Е, фала. Ајде. Ајде. И движи. Заеба. Одлично. Океј. Сами си у војска, зајават вака и дигаш. Еј, бра! Акција. Ама се пукам, еве, у серија со што е. Јас сум тука најлош. Лазаров, касниш. Па ќе серам. Брзаш. А, уште еднаш? Кој ми дал мене? Very good, very nice. Првиот иде напред, проверува све напред. Вториот нека заземе агол десно, третиот нека заземе агол лево. Ама у моментот кога ќе искочиш од кавер. Знаеш со прешалтувањето? И лактот сега кај да биде? Пак на него се бива. Сега чекај малку, може да прашам, она е трета позиција, фактички, во реалност. Океј. Така? Океј, не знам како би биде Е, па, веројатно така. Првиот? Да, овој ќе ми го има. Клониш од ова. Искочиш од овој. шпиталот. Имаше една трка. Тоа е. Да. А зашто ги префрлаш рацете? Значи ова си, брат, ова си. Идам. Спремни? Да. Почни. Добро, па нема да имам време дека ние од четврток до понеделник имаме хаос. А у петок да дојде со агрегатот, а Брзо ние имаме движи, Давид. други сетови што ќе работиме. Дека за овој сет не ни треба. Изгубивме чекор. Да. Дечки, вежбаме, се трудиме, колку што можеме да научиме за рокот една недела, заради тоа што снимањата на самиот трейлер кој што ќе излезе треба да бидат неделава. Класични актери. Кај си, Давид? За една недела све што се прави у 10 години. Еве, јас го имам моето смртоносно оружје денеска. Дами и господа. Замисли, брат, нога да ти удреш. Че ја замислам. Ќе немаше ни серија. О! Инаку ја би го га, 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 га. Дојди бе, Давид, за друго сакав да кажеш. Нездрав. Колку смееме да откриеме од проектот како продуцент на истиот? Не многу. Наскоро ќе искочи трейлер, ќе биде Е, тоа, јавен, тоа, тоа, тоа. Искача трейлер, газиме со трейлер, ќе биде Ама не скоро, ме не јасно, знам не ме колку јасно, скоро. значи, кога ќе излезе серијата и дали ќе излезе трейлер, што правиме, кажи нешто. Дечки, прво снимаме обратно од Netflix, кај што снимаат серија, па од тоа се едитира најдобри моменти трейлер, мораме да снимиме трейлер, за потоа да снимаме пилот па серија. Значи, нас по обратна постапка го правиме ова све. Бидете спремни да гледаме трейлер, што ќе ја најави серијата, што hopefully се надеваме дека ќе ви ја реализираме и ќе ја дадеме на сите у 2021. Многу ќе биде добро, жи ми мајка, многу ќе биде добро. Уш! А за серија да биде како што треба, мора да има професионални актери. Анастасовска! Здраво, како си? Чекај, вака, не ќеш? Не така. Сите бегаат од мене. Ми ја украдоа колата, еј. Колата ми ја крадат. Ќе ги скинам, ќе ги задавам сите. Сите, сите, сите ќе ги задавам. Сега ќе видите како ми ја крадат кола. Колку е тешко да бидеш камераман на Стефан Лазар? Колку бива, колку не го бива? Колку? Колку ме бива, колку не? Па за нешто те бива, искрено, морам да признам. Зашто? Ајде, седи, гомна. За ништо. Реално. Оваа недела ќе биде трейлер за серијата која што треба да излезе. Многу работи ќе ви откриеме во текот на месеците што следуваат. Како што можете да видите, денеска е тимот уште посериозен станува. Тамара Тодевска, Ана Стојановска, Таско, Давид. Тамара! Тодевска! Тамара! Тодевска! Здраво. Како си? Како си? Што ќе каже серијата што треба да се снима? Таму. Изгуби се. Вака сите ми викаат. Изгуби се! И мајка ми вака ми вика. Изгуби се, дечко! Никој не ме сака. И да, дечки, значи, ќе биде нешто многу добро. Мене ми е прв пат. Аудициите кои што беа, поминав супер. Така да нема ништо од ова, само со повик. Вистински актери, нормално, докажани имиња не гледа, не оценува и тие што ги добија улогите навистина се покажа како што треба. Секако ќе има и повик за статисти, повик за луѓе кои што би можеле да бидат дел од серијата, но прво да се сними трейлерот, па отом потом. Врз друг. Не се вкрстени, туку вака. Кај мене беа. Океј? Сега за сега сите сте добри, прстот извади надвор. Океј. Е сега. Како окинуваме? Исто важи и за пушка. Ист принцип е. Прстот, немој вака да го ставите овдека и да правите вака. Да, да. Си сврти Океј? пиштолот, да. Значи, тргаме само со овој дел, со врвчето. И влечеме према назад. Сакам да биде тоа, ако случајно падне некој крупен кадар, да не биде тоа фатил вака и Да, да, му принцип и природно кога држи, нема вака да пука. Да, да. Го видов Давид на Еј, ај не гледај ти многу. Има тоа видеото на стрелиште? Најпрецизно. Не, не, отидоа таму за инфлуенсање, не за да пука. Отида таму затоа што не ги бива. Прстот тука, палците, тоа е. дечки, тоа беше сѐ за денес. Видовте како поминуваат припремите за трејлерот, пола не знаеме, другата половина и така исто не знае. Но затоа тука е Давид да не научи како треба. Ау, ау. Како за крај на она што треба да се случува, што ќе кажеш? Јас, драги гледачи, знам како треба. Драги Знаете како викаат, најголемиот мангуп не се прави мангуп. Ја не, ја само сум. Ја Дечки, ставете лајк, ставете сабскрајб на каналот. Следно видео што ќе го гледате поврзано со ова е behind the scenes на самиот трејлер или ќе му пука у глава, ова не го правете дома, никога се заебавате како Давид во случајов. Сабскрајб или му ја рокам главата да не ве замаравиш. Ми се свиѓа, yes. All I wanna do is just flex.